Според програмата за работа на секторот за урбанизам, најголем дел од средствата собрани во буџетот на општина Кочани се користат за реализација на двете програми, и тоа за изградба на општински патишта и улици и за уредување на градежно земјиште. Најголем дел од средства кои се собрани во буџетот се трошат во двете програми, а тоа се програмата за реализација на за изградба и одржување на општински патишта и улици, како и програмата за реализација на програмата за уредување на градежно земјиште. Така што ова 2012 година само во овие две програми, каде што се капиталните инвестиции, се потрошени вкупно околу 66 милиона денари. И тоа од програмата за изградба и одржување на локални патишти и улици се искористени за асфалтирање на улици, како што е асфалтирање на улицата Блаже Попарсов, Витко Тодоров, крак 1, крак 2, потоа асфалтирање на улицата Стамен Манов, асфалтирање на крак помеѓу улица Гоце Делчев и Има Милутинович, асфалтирање на улица во село Долни Подлог, улица Душан Петриски во Кочани, улица Крумвранински во село Ризари, потоа асфалтирање на просторот кај градската капела и асфалтирање на улица Мородишка епископија. Исто така, како што знаете, оваа година општина Кочани изврши и реконструкција на повеќе улици со гревење на асфалтна површина и нанесување на нова асфалтна површина. Така се изврши реконструкција на улиците Никола Стоилов во село Мојанци, реконструкција на улица Маршал Тито во село Прибачево, реконструкција на улица Димитар Влахов и улица Глигор Апостолов Гочо во општина Кочани, реконструкција на улица 9 Мај, реконструкција на дел од улицата Досија Паунов, Киро Кикенски, Индустријска и Никола Карев. Исто така се ова година се изврши и изградба на улици во село Тркање во должина од 1 километар. Исто така во изградба и одржување на општински патишта и улици спаѓа и зимското одржување, бидејќи и таму се потроши негде околу 1.550.000 денари оваа година и се изврши санација на повеќе ударни дупки во општината. Тоа беше делот од програмата за изградба и одржување на општински патишта и улици, каде за овие активности се потроши негде околу 28 милиона денари. Додека од програмата за изградба за уредување на градежно земјиште за период од 1 јануар 2012 до 31.12.2012 година се потроши негде околу 30 милиона денари. И во оваа програма спаѓаат изработка на проекти, изработка на подпорни зидови, бетонирање на пристапни улици во градот, пробивање и тампонирање на улици, поставување вичњаци, изградба на водоводна и канализациона мрежа во општина Кочани, изградба на тротоари, доведување на електрична енергија до нови потрошувачи, геодетски услуги, вршење на надзор на објекти, отстранување на дивоградби, експроприација на дел од парцелите како би можеле да се извршат реализација на деталните урбанистичките планови, изработка и поставување на огради. Така да општина Кочани има изработено проекти за улицата Маршал Тито во село Прибачево, Душан Петревски, Разловачко останије, 15 македонски корпус и Митко Тодоров, Раде Кратовче, село Горни Подлог, улица Сремска Горни Подлог, улица Охридска Долни Подлог, Васко Ристов, село Мојанци, улица Гоце Делчев, село Ризари, 13 македонска бригада Кочани, Димитра Лазаров. И имаме исто така изградба на повеќе на армирано-бетонски подпорни зидови на повеќе улици во општината Кочани во вредност од 4 милиона. Потоа се изврши бетонирање на пристапни улици и учество со готов бетон во вредност од 2 милиона денари. Ќе спомнеме само како улица во село Ризари, Христијан Карбош, Александар Македонски, Кена Револуција, Ударничка, потоа пешка патека, спортско-декоративниот центар Бавчилок и некои други улици. Потоа се изврши пробивање, тампонирање и поставување вичњаци на повише улици низ градот. Потоа имавме изградба на водоводна и канализациона мрежа на улица Стамен Манов, Енгелсова, Никола Карев, Прокарка. Потоа исто така се направи канализациона мрежа, реконструкција на дел од канализационната мрежа во Мало Стопанство, потоа во село Тркање на улица Роза Петрова, Калиманова глава, Глигор Прличев, Ленинова, Никола Карев, Прокарка, Стамен Манов. Исто така, како што знаете, се изврши и обновување на тротарските површини, поготово во централното градско подраќе. Така се изврши поставување на бехатон плочки на улицата Глигор Апостолов Гочово од западна страна на основното училище Любчо Сантов. Потоа бехатон плочки се постави на улицата Маршал Тито кај шопинг центар.